загадување кое што го чувствуваме во Скопје. Додека се дебатира за загадениот воздух во еден од најзагадените градови во Европа, градоначалникот на Скопје си игра игри на својот мобилен телефон, заменик министерот за животна средина дреме, а пред неколку дена самиот министер рече дека не се занимава со граѓаните. Сега јас не се бавам со граѓаните. Граѓаните може да се тужат, тоа... Тој инсистираше дека станува збор за недоразбирање и дека министерот е изваден од контекст. Многу прашавме денеска дали ќе им се извини на граѓаните кои може би го разбрале погрешно и се навредиле од неговата изјава. А тој одговори вак. Аш ни дит, мава што оре. Еле ни дит ку оре аш ин дот. Еле ни дит ку аш оре ин дот, ме ќе се ју е туникет, а он нук песем се чутетарот канта дрејт. Шка до то бојн, ве неве нук ими то дрејт, та кеми чендрим дај кјутетарве се шка дојн ме ба. Еде кјо иште ате, еда јо нга контести кан зер, кета. Декларата ше дедва контести, ете тоа шен че, ти кркони фали кјутетарве, че кан кеч купту ка декларата? Ја, он тлјута му смуј ме крку фали кур згабај. Нукан згабим, се еда нзерен га контести до то кркове фали, а јо че и кан зерен га контести. Дурако не се извини за изјавата, но немаше реакција ниту од владата, иако главната порака на премиерот на првиот ден на гласањето во Собранието беше дека тие кои нема да работат за граѓаните ќе бидат одстранети. Апелирам до оние на повисоките функции, до оние веднаш после нив и до оние до најниските функции, да ми водите грижа за граѓаните, оти ќе има оставки и разрешување. Да видите сервис на граѓаните. Во меѓувреме, владата во рамките на мерките за подобрување на квалитетот за воздухот одобри заем од 10 милиони евра од Европска банка за набавка на нови автобуси. Освен мерките од Европската банка, 2 милиони евра ќе се обезбедат и од буџетот на ЈСП.